Христе Боже, за да не увериш во општото воскресение, пред Твоите страдања го воскресна Лазара од мртвите. Затоа и ние, носејќи како децата знаци на победата, Ти викаме Тебе, победителе на смртта, осана во висините, благословен е оној што иде во името Господово. Исусе, Ти плачеш како смртен човек, но како Бог, Ти го воскресна својот пријател. Лазарова сабота или Лазаров ден е еден од поголемите христијански празници од пролетниот циклус, кој што е променлив празник и секогаш се паѓа еден ден пред светници, кои пак се точно една недела пред најголемиот празник, Воскресението Христово Великден. Лазарева сабота е на 6 дена пред предавството и убиството на нашиот Спасител Господ Исус Христос на Голгота. На Лазарева сабота го празнуваме воскреснувањето на светиот и праведен пријател Христов, четвородневниот Лазар. Додека нашиот Спасител, Господ Исус Христос, одел по земјата заради спасение на нашиот род, он се спријателил со него благочестив Симон, фарисеј од Витанија, а покрај него и со неговите деца, Лазар и неговите две сестри, Марта и Марија. Бидејќи веќе наближувала спасителното страдање, требало да се даде посигурно верување во тајната на воскресението. Кога Исус престојувал од другата страна на Јордан, каде што најнапред ги воскреснал Јаировата ќерка и синот на вдовицата, умрел и неговиот пријател Лазар, кој бил погоден од тешка болест. А воскресението Лазарово се случило вака. А кога Исус чул дека Лазар е болен, рекол: «Лазар, нашиот пријател заспа». Тогаш учениците негови рекоа: «Господи, ако заспал, ке стане». Исус го рече тоа за смртта негова, а тие мислеа дека говори за спиење со сон. Тогаш Исус отворено рече: «Лазар умре, но таа болест не е за умирање, туку за слава Божја, за да се прослави Синот Божји преку неа». Откако гостевил Јордан, пристигнал во Витанија, која се наоѓа на 15 сади од Ерусалим, приближно 3 километри. Кога дојде Исус, Лазар беше веќе 4 дена во гроб. Тогаш Марта му рече на Исус: «Господи, ако беше ти овде, брат ми немаше да умре. Но и сега знам, што и да посакаш од Бога, Бог ќе ти даде». Исус и рече: «Твојот брат ќе воскресне». Марта му рече: «Знам дека ќе воскресне при воскресението, во последниот ден». А Исус и рече: «Јас сум воскресението и животот. Кој верува во мене, и да умре, ке живее. И секој што живее и верува во мене, нема да умре довека. Го веруваш ли ти тоа?» Таа му одговори: «Да, Господи, јас поверував дека си ти Христос, Синот Божи, што треба да дојде во светот». Штом го рече тоа, отиди ја повика сестра си Марија тајно, велејки: «Учителот е овде и те вика». А Марија штом пристигне таму каде што беше Исус и која го виде, падна пред нозете негови и рече: «Господи, да беше ти овде, немаше да умре брат ми». Исус пак кога ја виде како плаче и јудејците што беа дошле со неа како плачат, се натажи во духот и се потресе, па рече: «Каде сте го положиле?» Му рекоа: «Господи, дојди и види». Исус прошолзи. Тогаш јудејците рекоа: «Гледај колку го сакал». Некој од нив пак велеа: «Не можеше ли овој што ги отвори очите на слепиот да направи и овој да не умре?» А Исус пак се нажали во себе и дојде до гробот. Тоа беше пештера и камен навален на неа. Исус рече: «Кренете го каменот». Марта, сестра му на умрениот, му рече: «Господи, мириса веќе, има 4 дена откако е умре». Исус и рече: «Нели ти реков дека ако веруваш, ќе ја видиш славата Божја?» Тогаш го дигнаа каменот каде што лежеше умрениот, а Исус ги подигна очите угоре и рече: «Отче, ти благодарам што ме услиш. Јас знаев дека ти секогаш ме услишуваш, но ова го реков заради народов што стои наоколу, за да поверуваат дека ти си ме пратил». Тогаш Исус, откако се помоли и пролеа солзи над него, викна со силен глас: «Лазаре, излези надвор!» И излезе умрениот, завиткан во платно по рацете и нозете, а лицето забрадено со крпа. Им рече Исус: «Одвиткајте го и оставете го да оди».
Тогаш мнозина од јудејците што беа дошле со Марија и видоа што направи Исус, поверуваа во него. Некои од нив отидоа ка фарисеите и им рекоа што направи Исус. Тогаш првосвештениците и фарисеите го собраа Синедрионот и рекоа: „Што да правиме? Овој човек прави многу чуда. Ако го ставиме така, сите ќе поверуваат во него и ќе дојдат римјаните, па ќе ни одземат и земјата и народот.“ А еден пак од нив, Кајафа, кој таа година беше првосвештеник, им рече: „Вие ништо не знаете, ниту помислувате дека е поарно за нас да умре еден човек за народот, отколку сиот народ да пропадне.“ А ова не го рече тој само од себе, туку бидејќи првосвештеник таа година, пророче дека Исус ќе умре за народот. И не само за народот, туку и за да ги собере заедно расторените Божји чеда. Од тој ден еврејските свештеници се согласија да го убијат. Ова необично чудо предизвикало завист кај оние евреи кои негодувале против Исус. Првосвештениците помислувале да го убијат Исуса, па дури и Лазар, бидејќи мнозина, гледајќи го четириндневно воскреснатиот Лазар, принаѓале кон Христ. Светиот Лазар, после Педесетница, заминал на островот Кипар, каде што подоцна апостолите го поставиле за епископ на градот Китеј. Откако таму поживел добро и богоугодно, 30 години по неговото воскреснување, пак умрел и бил погребан таму, правејќи бројни чудеса. Се вели дека по неговото оживување, пречистата мајка Божја му го подарила својот омофор, што го направила со своите собствени раце. Неговите чесни и свети мошти, пронајдени таму благодарејќи на едно божествено видение, премудриот цар Лав ги пренел во Константинопол во црквата што тој ја изградил во негова чест. Неговите свети мошти и денес се свети, миомирисни, мироточиви и чудотворни. Мртвиг воздвигале си, Лазарја Христе Боже, тем же и ми јако троци победим, знам.